Štovani slušatelji na kanal 103, gdje mora da je skratam ova emisija. Imeno imaš obit za upad vo makedonska radio televizija od strana na Stojan Čangelov, generalot i lider na dostojnstvo. I vo momento sme od... Znači imam emisija da je završa... Viša da karta bi rekao. Само момент, почитувани слушател. Може да чекам трансирам ја. От сама ли сенките? Но как, извинете, легитимација за... Абе, ајде да не ви... Искра да бъде. Виша карта ми рекат, че шефа са гонеби и почитувани. Уголови га не, како сакате, што сакате? Ще да слушате што ми рече? Така, јас рекам дека имаме мисија. Лична карта, остам, лична карта. Треба да напуштам. Лична карта ми, да ми дадете ли сенето пред тези? Како можам да ви ја дам личната карта? Официјално личаста? На државата? Не сум официјално од телевизија презентување, што сум официјално личаста. Ти кажа што е шефа, ти ја шеф, ти кажа што е... Добро, сега ќе засигнам со личната карта. Абе пред мене дојде да ја засигнете, се па после предвижа да се ми. Чекай да не ми отиде емисијата, бро. Не има шо да ја. Што сега изигра? Имено слушате што се случува во моментов. Господин, ајде бе. Продолжува. Чекај да ја изпучам. Ајде, не пушти емисија. Знаеш дека оди микрофонот сега. Добро. Продолжуваме со кај докторот во петок навечер.